Добра вечер, вие сте со топ тема. Аерозагадувањето урива рекорди. Граѓаните бараат конкретни мерки. Попладне протести пред Министерството за животна средина. Утринава средношколците од неколку скопски училишта ја бойкотираа наставата. Се пожалија на притисоци. Разрешена е директорката на училиштето Никола Карев, која беше снимена како им се заканува. Индустријата е често посочувана како еден од загадувачите. Од цементарница Усија вела дека тие ги почитуваат сите прописи. Вечерва аргументите ќе ги спротистават Наташа Бакреска од цементарница Усија, Невена Георгиева од О2 иницијатива, Јани Макрадули, заменик министер за животна средина и Светомир Хаджи Јорданов, професор од Технолошко-металуршкиот факултет. Добро вечер до сите ученици. Добро вечер. Интересен ден денеска, Макрадули, ќе почнам со вас. Нема воздух, нема мир. Како од денешна аспект, од оваа страна кога се наоѓате, ви звучи оваа парола сега? Пандан на она нема правда, нема мир. Па јас не сум ги променил моите ставови и сите оние заложби што и за време на опозицијата сум ги кажувал со уште поголемо темпо и енергија после добивањето на одговорноста да можам да влијам на политиките, го правам и мислам дека тргнат е патот на решавање на проблемот, кој што долги години беше запоставен и се разбира без разлика какви зборови ќе употребите, сепак овај ноември-декември, и тоа може да го покажеме од мерните станици, се незагадените месеци во последните 10 години. Најнезагадените, меѓутоа сепак уриваме рекорди без разлика што се најнезагадените во својата. Па тоа сакам да кажем, не е точно и таа констатација овие денови јас кажав и некоја друга прилика. За жал, бидејќи е чувствителна темата и се однесува на здравјето, кое што сите го чувствуваме и за кое сите заеднички се бориме, се користат слики од други градови, се користат слики од други години и се користат зборови. Нема потреба сликите да ги зборуваме. Јас не велам дека не е загадено. Но ако сакате да кажете рекорди, тоа треба да го базирате во факти. Например, ректорат оваа година има само 46 денови кои што ја надминале среднодневната концентрација во однос на 76, 66, 69 од минатите години. Мерната станица Центар 37 во однос на 64, 63, 54 од другите години. Карпош само 24 во однос на другите години, 64, 54, 60. Ова се податоци. И јас сакам да зборувам за податоци, бидејќи и младите кога зборуваат, јас ги поддржувам, и она што и Грета го зборува, тоа е да се базираме на знаење и да се базираме на податоци. Најлошо е кога зборуваме со популизам и со незнаење. А кога ќе ги измешаме тие работи, тогаш ќе дојдеме до една навистина, бидејќи чувствителна темата, бидејќи е загадено, јас тоа не го велам, не го спротиставувам со тоа дека не е загадено, но дека се рушат рекорди, не се сложувам, или пак дека не се прави нешто, исто не се сложувам. Еве, ни дадеме простор на Георгиева. Кои се вашите барања? Вие доаѓате од протестот, практично од Министерството, пред Министерството за животна средина бевте на тој протест. Мислам дека продолживте и пред владата. Кои се барањата и задоволни ли сте од мерките кои што ги превзема владата? Протестот почнува пред Министерството, значи тоа е марш, се движиме покрај собранието и завршуваме пред владата. Ние испорачавме 123 барања, но тоа не се барања за решавање на сите проблеми. Тоа се барања што може оваа влада до истекот на незиниот мандат да ги реши или некои да ги преземе. Некои имаат рок до крај на годината, некои имаат рок до март, некои па имаат само да почнат процесот да почне во март. Дадовме и некои 7 што сметавме дека можат да се решат само со владина желба, значи само зависе од нив во рок од 5 дена, како еден услов да дојдеме на средба, од тие се исполнети само 2. Јас би сакала да коментирам на податоците што ги покажа заменик министерот, значи се слагам дека требаат податоци, меѓутоа тие податоци што ги представуваат се податоци во кои одредени денови тие мерни станици не работат. Значи, Горјан од Мој воздух веќе направи анализа и демантираше. И ние ќе направиме повторна анализа
Значи конкретно во Карпош PM2.5 не работеше со месеци. Не знам Јас кои за години. PM10 зборувам. А зашто не ги покажавте PM10. 2.5? Не повеќе, дека не работеше одредено време, не е фер. Ама и ректоратот И не е Горјан фор. излезе со податоци, Добро. ние ќе излеземе исто така со податоци. Друга работа, во оваа равенка ви фали ветерот. Значи, денеска имаме чист воздух и се слагам дека вие 2 месеци имаме почист воздух, исто беше минатите 2 години, но имавме многу повеќе ветровити денови. Никогаш не се прават анализите целосно. А дали важи временската обратно? Како временската? Кога е магла, дали важи тоа влие негативно? Сега имавме магла. Јас чисто вака да ви кажам, станувам, гледам од прозорот дека јарболот, знамето, се движи, има ветар. Од парејата од топлификација се движи хоризонтално, имам ветар. Гледам на прочистувачот дека вредностите се ниски. Значи тоа ми е. Вие у тие податоци се мерат точно, само PM2.5 на некои не се мерат, поголем дел од станиците не работа. Меѓутоа, кога ќе се направи целосна анализа, колку ветровите денови, колку влијаело, ќе се види дека не е така. Затоа зашто кога немаме ветар, ние тогаш доаѓаме до тие рекорди. Значи и временските услови влијаат. Точно, нас ветерот само не спасува. Јас тоа кажувам. Температурната инверзија влијае, јас тоа сакам исто да кажам. Едно е температурна инверзија, друго е кога имаме ветер, затоа зашто ветерот прави буквално провев. Исто е тоа, некои од барањата се врзани со урбанизмот. Градењето без некој план го стопира тој провев што порано сме го имале. Значи многу фактори влијаат, ние како одва иницијатива секогаш укажуваме на многу извори на загадување и сакаме храбри и одлучни чекори во сите намалување од сите извори. Само нешто да додадам. Јас исто се она што постојано тој што прати што зборувам, од првиот момент се борам за заедничка акција. И сум имал јавен собир кај што и овие и младите од Fridays for Future сум ги поддржал. Влетале со транспаренти, сум ги поздравил на настанка што било, бидејќи мислам дека тоа е Првата средба кога имавме со представниците од граѓанските организации, ја сменивме одлуката на претходната влада да потсетам дека во минатото 5 дена беа потребни за информирање, 10 дена за алармирање. Ја прифативме нивната иницијатива на само 2 дена информирање, 2 дена алармирање. И ние оваа зима немаме таков пример. Тоа сакам да кажам. Тоа е доказ, притоа ги намалуваме секоја година на во заеднички договор висината на емисиите кои што ги проверуваме. И тоа е патот, заеднички сите да придонесеме во борбата и затоа сакам да ја поддржам ова иницијатива на младите, бидејќи тие се посвесни од повозрастните, од мојата генерација да кажам, но во заедничка акција можеме да дојдеме до решение. Кога зборуваме ева за краткорочни мерки, некои мерки кои што веднаш може да ги превземете. Ние овие изминати неколку денови читаме како нафта со сомнителен квалитет трошат државните институции. Тоа е сериозно загадување. Има компанија која што увезува опасна смеса мазут во Македонија. Пазете, увезувала цистерни на смеса на мазут со употребувано масло од трансформатори. Може да кажам. Да, за тоа прашувам. Затоа постои соработката помеѓу државните институции во оваа област и граѓанските организации и бизнис секторот, пред се со граѓанските постои една Архуска конвенција во која што се вели заеднички да работат по процедури. И тие ќе се сложат дека нас не караат кога за 5 дена ќе донесеме некој закон, а сега мораше да ги направиме и законот што беше измените во законот за тоа кажувам сега, едно од барањата, па тоа кажувам. Законот за животна средина не го направивме минатата недела, денес помина на комисија, во вторник ќе помине на влада. Мислам дека и затоа владата се одлучи овие 7 точки дека ќе ги реши. Втората точка е јавното обвинителство, соработуваме во однос на настанот. Макрадулев, конкретно ме прашувам, државни институции употребуваат сомнителен квалитет на нафта. Затоа клучот увезува тоа сакам да кажам. Суштината на планот за чист воздух е да ги замениме тие штетни мазути и нафти во државните институции со струја. Ама прашањето е зошто и влегуваат овие воопшто опасни? Министерството за животна средина тие ги контролира. Како? Не, дали ги контролира, прашувам. Ама без разлика, вие сте дел од владата, веројатно треба да и дали се разговарате фатени на тие? влада за ова. Ама дали се фатени? Па македонската царина вели не, хрватската вели да. Па добро и тоа, значи е интервенирано од страна. За да увезе, само да ви кажам кој е патот. Ако зошто не треба да се користи мазутот и тоа е суштината на заеднички предлог што е и нивен и наш. Ама не морам да ви кажам, ќе дозволите. Морам со пример да кажам.
Нафтата што се користи, една градинка, користи 16 тона зимно време нафта или 12.000 евра. Таа емитува во ваздухот годишно 11 килограми PM10. 20 градинки тоа нема да го прават, од овој декември не го прават. Дали мислите дека тоа добро или лошо? Ама ние знаеме како е Ама не ве прашувам дали е добро или лошо. Ама не ве прашувам. Да го вклучиме професорот. Професоре, што значи ева од научен аспект да се употребува мазут со употребувано масло од трансформатори? Колку е тоа опасно? Трансформаторското масло е средство за ладење и можува долгогодишна употреба на трансформаторите. Сложена органска смесена соединение од различни органски видови. Со тек на време знае подейства на условите на експлоатација, висока температура, евентуално некакво лак пробивање, ако има некој прекин на трансформаторот, да се создадат мали количества полихлорирани бифенили. Тоа се... Колку е опасна? Една од најопасните, ги споредуваме со она што ќе го споменеме можеби понатаму за муабетот за согорувањето со поли диоксини и дифурани, значи отприлike од тој ред на штетност, на опасност и од кога е тоа согледано, веќе во нашата република во поранешниот погон на Раде Кончар Скопје постои служба што е задолжена, оспособена да ги разрешува тие отпадни масла од трансформатори на правилен начин, со контрола на соодветен контролен орган. Иначе во Канада имав прилика да го научам сето ова што го зборувам сега. Таму практикуваат нешто многу поригорозно. Секој прегорен трансформатор се носи во машина за дробење, за ситно мелење, заедно со маслото, со се, и тоа што ќе се добие, се носи на согорување на инсинерација. Поентата е дека една од најопасните, да ги вклучиме и Бакарска. Деновива цементарница Усија од граѓаните особено е критикувана. Едни од последните критики се дека токму оваа компанија ги труе скопјани со горење на увезен отпад. Цементарница Усија е транспарентна компанија и заради тоа благодарам што сум дел од оваа емисија, значи да некои работи објасниме за да бидат запознаени сите гледачи. Значи цементарница Усија користи алтернативно гориво кое што се добива од преработен неопасен комунален отпад. Значи, употребата на алтернативно гориво добиено од неопасен комунален отпад е дозволено во нашата држава. Тоа е пракса која што со години наназад, од 1950 година е започнато во развиените земји во Европа и се применува во сите цементари. До толку повеќе не само што се применува, туку е најдобра достапна техника. Има посебни ги викаат брев документи кои што се развиваат во институти на Европската Унија, конкретно овој институт е во Севиља, кај што се развиваат документи во кои што се дефинира што е најдобра достапна техника. Секаде цементарите се користат како дел од решението. Значи, секако се согласувам дека не е тоа единствен начин да се справиме со отпадот, меѓутоа цементарите се дел од решението, затоа што има технички услови за такво нешто. Георгиева, вие едно од вашите барања е токму на оваа тема, како Зелен фонд, барате да се забрани увоз на отпад кој може да се користи како извор на енергија. Точно, кај нас според законите е забранет увоз на отпад за да се складира и да се преработи. И сега има еден став таму во членот и стои како гориво за енергија. Токму по таа ставка се увезува отпадот и како што гледаме со годиниве се зголемува многу. И сега мене прашање ми е, вашата примерна дејност на цементарна Усија е преработка на цемент. Производство на цемент. Меѓутоа, со текот на годините све повеќе увезувате ваков отпад како реагенс за енергија. Дали може да кажете кој ви е профитот од основната дејност и кој ви е профитот во однос на овој отпад? Претпоставувам дека не го плаќате, не го добивате пари за овој отпад.
Ова е грешна предпоставка. Ова, Вие плаќате плаќаме секако. Да ви донесат отпад од Италија, значи, плаќаме да добиеме гориво. Вака сега. Значи, најверојатно не е доволно јасно. Се почнува од отпад, претходно селектиран. Ќе ми дозволите накратко како се добива ова алтернативно гориво. Вие велите отпад, а јас велам се почнува од отпад, ама производот е алтернативно гориво што може многу безбедно да се користи во цементна индустрија. И после ќе кажам и зошто баш во цементна индустрија. Затоа што прво, нели, целта на сите нас е да го минимизираме отпадот што се создава. Колку што може да се реупотреби, според хиерархијата. Следно е да се рециклира. Меѓутоа има фракции што не можат да ги нит може да се реупотребат, нит може да се рециклираат. Тогаш тие фракции што остануваат, дел оди на компостирање, органскиот дел, и останатиот дел се третира. Постојат фабрики за преработка, за производство на алтернативно гориво од отпад. Што тоа значи производство? Тоа не го правиме ние во цементара. Ние готов производ увезуваме. А производството подразбира дека се почнува од тој останат комунален отпад, примарно се сече, се биостабилизира. Тука е клучот во биостабилизацијата, за да може тој долго време да стои после балиран и да се транспортира. Инаку ќе скапе. Значи, ние имаме производ кој што е биостабилизиран, значи со посебно сушење, со посебно 2 недели стабилизација, повторно се сецка и така, како готов производ, се балира и како гориво ни го продаваат. И зависно од цената на другите енергенси, пошто спомнавте профит, зависно од цената на јагленот и на другите енергенси, во моментот ние сме многу блиску, дури малку поскапо со сегашната цена не кошта да користиме алтернативно гориво отколку петролкокс или јаглен, се точно не ги знам. Зашто еве не на газ? Во цементарница Усија има газ и се користи гасот. А зашто не целосно на газ? Не е можно, затоа што гасот се користи при палење на печка, гасот се користи во котларата за добивање на пареа. Цементните печки по технологија не работат со газ, значи, работат со цврсто гориво. Вас сега, ако ве разбрав, поевтино ви е да донесете припремен, иако вие го викате тоа алтернативно гориво, тоа е убав збор за отпад, како што го дава. Преработен отпад во гориво. Да. Наместо отпадот што е кај нас во државава, сигурно и поевтино би ве коштало, додека кога би дошол во таква форма, за да можете вие да го согорите. И сега на целиот тој отпад ние што го имаме, сме дошли в ситуација да... Јас многу би сакала и сите ние во цементара сакаме да го употребуваме алтернативно гориво произведено од домашен отпад. Значи тоа е нашата цел, така и почна целата приказна, знаете. Ама бидејќи процесот кај нас во државава не иде во таа насока, да се надеваме дека ќе биде и тоа, затоа што ние почнавме, веројатно вие ги пратите, работите, знаете. Почна во 2013 ја добивме дозволата. Зошто ја добивме во 2013? Затоа што се надевавме дека процесот на припрема на алтернативно гориво од отпад во Македонија ќе започне во Дрисла. И тој процес многу се одолжи и сега по пазарната логика треба, за да почне да се развива нешто во Македонија, треба да се создаде потреба. Може само едно прашање, да ни кажете за споредба, колку чини овој отпад донесен од Италија? Еве споредба направите или за иста енергија да се троши газ? Споредба е цената? Цената што ние ја плаќаме донесено до фабрика без манипулативните трошоци што се поголеми за алтернативно гориво од отпад него за другиот е 35 евра за тон. Таа цена евра за тон. Е толку колку ние плаќаме да дојде до... они кога би го складирале во сопствената земја сигурно многу повеќе ќе ги чини отколку да го донесат со цел транспорт до кај нас. И плюс вие му давате отпад да се користи сега што го имаме, а ние не мора да се обработи. А ние немаме услови оваа држава да обработиме. Па тоа сакав да укажам. Кој контролира каков отпад увезуваме и каков отпад користат еве во цементара или дали се користи на други? Па добро, јас како електроинженер ќе се држам дека тоа е алтернативно гориво согласно директивите на Европската унија. Сакам да појаснам зошто го измислено ова. Кога се генерирало многу отпад и кога се правеле складишта, ридови од отпад,
а знаат луѓето дека имаат научниците калорична моќ, тргнале да го обработуваат. И сигурно ќе се сложите многу подобро ако се обработи, отколку ако седи како планина околу вас. Затоа, една од темите, ако го следите британскиот парламент и Брекзитот, е од РДФ индустријата од Британија, која што прави годишно 500 милиони фунти во Западна Европа извезувајќи РДФ. За Западна Европа, членки на Европската Унија зборувам. Во овој момент, отпад горат во западноевропските земји 450 инсенератори. Зошто го измислиле тоа? Затоа што тоа прво го трга отпадот околу вас, го преработува, во термоелектраните ја намалува емисијата на стакленички гасови, и место кога плаќате CO2 повеќе како што се плаќа во земјите членки на Европската Унија и ние тоа ќе го правиме, подобро е помалку да емитувате CO2 во воздух, бидејќи помалку ќе плаќате. И затоа РДФ-от си има своја примена како алтернативно гориво и така се користи има европски директиви за РДФ гориво. А дали кај нас исто важи дека мора да е РДФ? Дали отпадот што го везуваат? За жал, нити Дрисла направила, а гледаме сега дека граѓанските организации исто се противат на првиот обид да се направи РДФ фабрика во околината на Неготино. Бидејќи тоа е идејата, да имате РДФ да го правите во државата и тоа да се користи. Инаку РДФ значи дека отпадот е припремен за горење. Ама некој треба да го припреми. Да, ама кај нас државата не направила услови, него ни контролира дали е РДФ, а Европска Унија забранува во земјите членки да користат отпад кој не е РДФ. Па јас за РДФ зборувам. А тој што не е РДФ може да дојде кај нас? Не може да дојде. Как кај нас? Па не може. Забранувате без РДФ? Па не може да внесете опасен отпад случајно. И како проверувате? Постои Базелска конвенција. Знам дека постои, него како проверувате, да тоа го праша, да. За да тргне отпадот од една држава во Македонија. Добро. Фирмата од таму, од некоја европска членка, до нивното министерство доставува барање. Акредитирана лабораторија во таа држава го потврдува тоа. И тој конвој тргнува и проаѓа низ европски земји. И сите проверуваат дали е пополнета Базелската конвенција и листата за да може да влезе на тоа. И доаѓа на царина, се проверува дали тој има звездичка, не звездичка, РДФ-от нема звездичка. Што со нелегалните Министерството за животна средина е за нелегалните? Не, добро прашувам. Министерство, тоа прашувам. Може да се избегне илегално кој ќе се внесе некој направа, ги прашувате во соодветното министерство или на друго место? Значи да бидеме вака, мораме да градиме доверба кон институциите. Вие ходите на пазар и викате сакам ова јаболко, знаете како е прскано? Ама имате доверба во човекот што го продава и ќе го купите. Ако овде ги имате потврда од акредитирана лабораторија, од членка на Европската Унија, зошто да се сомневате? Тоа е проблемот кај нас. Имаме недоверба во институциите за кои што мора заеднички да ја градиме. Вклучиме професоре, што значи оваа употреба на алтернативно гориво или на отпад во индустријата и има ли Македонија капацитет? Значи дека ние покушаваме повтор пат и овој пат гледате со проблеми, да прифатиме практиката на поразвиените земји, дека освен класичните горива треба да се користат и алтернативни горива. Изумот на алтернативните горива е не знам колку години стар, веќе во случајот на цементарници, скоро да нема цементарница во Европа и во другите развиени земји, која што не стигнала до 80% или дури и повеќе замена на класични горива со алтернативни горива. Претпоставувам дека во тие земји постои контрола на загадување на животна средина, постои легислатива која што е најверојатно Данската на пример ја кажуваат како најстрога меѓу сите други во Европа. Значи на сите тие ограничувања тоа упорно се применува и се напредува. Ние се уште не сме се навикнале дали тоа психолошки, дали е не знам од кои причини, кој ќе се споменеше пред 10 години со горување гуми во цементара се правеше голема денеска се случува со отпад од текстилот, да.
Вака. И тоа од некој видов текстил за кој што е проверено дека може да се согорува. Оно што не ги исполнува критериумите, се Бачевска, така како наставува. да знаеме каков текстил вие Природни влакна. горите и како Да. граѓаните да бидат сигурни? Ги Само видовме оние слики ќе- кои ќе што ќе- се појавија во ги- јавноста, предизвикаа паника тие камиони кои што ги видовме дека практично доаѓаат кај вас. Како вие тоа го контролирате и како граѓаните во веруваат Значи, дека низ јавноста проструија слики, струи информација дека цементарница гори гуми. Прво да бидеме јасни, цементарница Усје не гори гуми, никогаш не горела, имало тест 2004 и 2006 година, гуми не се горат, сега имаме дозвола за употреба на алтернативни горива без гуми. Затоа што проценивме дека нема доволно гуми на македонскиот пазар и на крајот за да не се плаши населението. Ако не треба да гори нашата цементарница гуми, нема да гориме, затоа и не сме ни побарале дозвола за да гориме гуми. По однос на другите типови на алтернативно гориво, исклучиво само неопасни типови на алтернативно гориво, значи ова RDF, текстил, лушпиодорис. Во моментот, ние текстил не косогоруваме. Во моментот користиме RDF и користиме лушпиодорис. Лушпиодорис се од кочанско, значи од домашно потекло, а RDF-от нели веќе зборувавме од увоз, затоа што кај нас не се произведува. Текстилот сега за сега само го превземаме и го превземаме од локални фирми. Во конкретниот случај го превземаме од Штипот Адиент, меѓутоа во преговори сме и со други компании да го превземеме, затоа што не тоа што цементарница е убедена, цементарница Усје дека со тоа правиме повеќе добро, туку тоа е светска пракса. Например, има компании кои што се меѓународни и кои што нивните мајки фирми забрануваат отпадот да заврши на депонија, па го враќаат назад во Холандија во конкретниот случај. И како е добро за тие фирми да склучиме договор и тој текстилен отпад кој што се практично остатоци од кроење. Ова што е сликано, се можете да употребувате или има одредено? Имаме и како цементарниците не можат да го употребат целиот отпад. Како граѓаните да знаат дека употребувате само тоа што може? Прво, тоа подлежи под многу строги контроли. Прво од страна на производителот, за да се класифицира, затоа што секој транспорт на алтернативно гориво подлежи под следење не само од земјата кај што е произведен, туку и од сите земји кај што поминува и на крај кај нас како корисник, кој што потврдуваме дека сме го искористиле управо тоа што е декларирано дека е произведено. Тоа таква потврда со печат се враќа на производителот. Тоа важи како за во Европа, како за меѓународен транспорт, така и во Македонија. Зошто не можеме, само уште ова дозволете ми, зошто не можеме било кој отпад да го употребиме? Затоа што цементна индустрија не е инсинератор. Во инсинератор може све да изгори. Во цементна индустрија, баш затоа што нашата примарна дејност е да направиме цемент, квалитетен цемент, ние имаме многу строги правила кои типови на алтернативно гориво смееме да ги користиме. Така да не смееме да користиме алтернативно гориво што содржи повеќе од 1% хлор, не смееме алтернативно гориво што содржи 20% влага, тешки метали, така да имаме многу заради технолошкиот процес, секако и заради емисиите. Како ги контролирате вие во однос на тоа што они ви испорачуваат, меѓутоа вие дали ги мерите и како ги мерите? Ги мериме, така. Значи, едно, они не испорачуваат, ги испорачуваат со анализа. Пред да се согласиме дека ќе доаѓа анализа. Анализата е согласно европски стандард за анализа на такви примероци, производителот ја прави. Значи, 10 недели зема примероци. Тие примероци ги анализира, добива 10 беча различни, добива 10 анализи и прави една средна, не е тоа аритметичка средина, знаете, со стандардни девијации и сето тоа, еден репрезентативен резултат за тие 10 недели работа. Ама тоа е на производителот, се согласува.
И ние, како одговорна фирма, прво и заради нашето производство и секако заради одговорноста што ја имаме како компанија према соседите, ние, кога ќе стигне примерокот, правиме анализа во наша лабораторија, во цементарница Усје постои лабораторија за основните параметри и примерок праќаме во меѓународна лабораторија во Холандија, Инколаб. Значи, секој примерок, секоја шаржа, секое донесување на шипмент или како секоја пратка, ја испраќаме по еден примерок во лабораторија во Холандија. Јас имам информации дека Усија има поставен автоматски систем на мониторинг на емисии во воздухот кој треба да мери на 11 оджаци континуирано. Цементара Усија во своите извештаи испраќа само среднодневни вредности за само 2 ротирачки печки, но не и за другите 9 места каде се мери, како ладилниците за клинкер, за печките 3 и 4, мелниците за цемент 3, 4, 5 и 6, сушерницата за цврсто гориво, мелницата за цврсто гориво, вертикални мелници за цврсто гориво и да, тоа и сега имате вие според тоа дополнувањето и дозволата која баравте дека доколку користите алтернативно гориво треба и тоа ако користите во рок повеќе од 6 месеци само 2 пати годишно. Така? Дозволата е таква. Само 2 пати годишно испорачувате мерење. Тоа е точка. А не континуирано да ги имаме сите информации во текот на целиот ден. Затоа зашто само ова среднодневните вредности, тоа значи дека во еден период од денот може да била и појака емисијата, во друг период од денот да била мала. Кој ќе се направи средноведна дневна вредност. Има стандард. И за тоа има стандард. Ама вака, сега прво за да не ги збуниме работите. До сега зборував како ги анализираме примероците на алтернативно гориво што доаѓа. И со тоа завршивме дека ги испраќаме во акредитирана лабораторија во странство и таа потврдува дека тој квалитет е како што ни кажал производителот. Зошто ако не е така, во договорот, пошто го плаќаме тоа алтернативно гориво, секако си оставаме простор, ако не е таков квалитет како што ни ветиле, дека ќе им го вратиме назад. Тоа е согласно директивата европска може. И со тоа завршивме за алтернативното гориво. Ова што вие го зборувате за континуиран мониторинг на емисиите од точкастите извори во цементарница е исто така точно. Имаме континуиран независен мониторинг на сите овие мерни места, со тоа што обврската за известување е за главните емисиони точки, а главните емисиони точки се двете производни линии. Таму се и најголеми емисиите. Зашто не ги веќе ако ги имате, зашто јавно да не ги објавите? Значи, знаете како, тие се во принцип јавни. Ако одиме сега, после емисијата, ако одиме во цементарница Усје, ние ќе може да ги видиме емисиите таму, а може да ги видиме емисиите пред еден месец и пред 5 години, било која дата и време ќе посакате. Значи има многу, таков е системот, тој не го чуваме во папки ние, туку си стои како комплетно независен. Поставени се инструменти во цементарница Усје на СИК, ги одржува овластена фирма од производителот, која што е истовремено акредитирана во Институт за акредитација. Јас сум само корисник на тие податоци, или цементарница Усје е корисник на тие податоци, не можеме на никој начин да влијаеме. И ги испраќаме, затоа што така и за стандардот за мерење получасовни и среднодневни, ќе ви објаснам, ги испраќаме до Инспекторатот за животна средина и во Министерството еднаш во месецот, а до медиумите, на барање на медиумите, на барање на невладините организации, почнавме од оваа година да ги испраќаме секој петок. Така да не физички е тешко да секој час испраќаш податок. Да. Се спомна РДФ, еве ја листата на алтернативни горива. Значи тука се поделени по тоа кој тип на алтернативно гориво. РДФ е само еден дел од нив. Значи текстилот не е. И РДФ-от се искористени возила, отпад од механичка обработка, пластиката не е РДФ тука. Значи во оваа листа стои пластика, ама таа не е РДФ. Значи тука спаѓа отпад од механичка обработка на отпад. Дрво, стакло и пластика. Отпад од ПФПТУ производство, формулирање, пакување, транспортирање. Значи има работи што не се РДФ, зашто кај нас у законот не стои дека мора да е РДФ, како што е во Европската унија што забранува, ако не е само уште нешто да кажам, околу контролата. Значи, тоа што доаѓа по европските земји, колку се контролира,
Значи, конкретно за отпадот дојден од Италија, се дигна паника затоа зашто знаеме дека во Италија имаше, и тоа исто се споделува по социјалните мрежи, многу акции заради отпад кој се декларирал како неопасен, а всушност бил опасен отпад. Значи, тука имам податок од 2017, значи од јануари 2017 до мај 2018 се извршени 54 истраки за организиран и легален пренос на отпад и нашле дека повеќе од 4,5 милиони тони на токсични супстанции не биле соодветно декларирани како опасен отпад. Ние во нашата држава немаме контрола на царина каков отпад. Имаме декларативно. Значи се проверува дали е тој декларацијата, дали таа се совпаѓа на она што е меѓутоа многу често на тоа и реагираат и имам информации дека 3 контейнери се, тоа што е декларирано позади е нешто сосема друго. Тоа не се проверува. Накрадун? Видите, можеме да политичарите имаат своја одговорност, но и секој граѓанин има своја одговорност со изразите она што се кажува, бидејќи создавањето на паника не мислам дека е добра работа. Вие ако не верувате на европските институции, не верувате на домашните институции, живееме во свет во кој што постојат правила. Во нашата, во Република Северна Македонија, правилата кои што се кога увезуваме РДФ или кога се увезува отпад, се построги дури од европските правила. Бидејќи ние бараме дополнителна согласност, а на зелена листа се наоѓа суровината. Уште две работи да додадам. На 25 ноември Европската комисија на Бугарија, на главниот град Софија, и дава 93,8 милиона евра од структурните фондови за изградба на инсенератор кој ќе гори РДФ во Софија. 93,8 милиона за когенеративна централа која што ќе генерира топлина од 55 мегавати и струја од 19 мегавати. И на тој начин ќе штеди 46,5% енергија. Ама така се прави во европските земји. Дали ние сакаме да бидеме или не, тоа е дилема. И уште еден пример. Дали сакаме да има пречистителни станици на секаде? Не, сакаме. Што ќе правиме со муљот? Муљот што останува на пречистителната станица, сите препорачуваат да се однесе во инсенератор. Најубаво ако може да сакаме инсенератори што ќе работат по стандарди. Ама ние една дрисла имаме, не можеме стандардите да ги донесеме во ред. Значи уште се водиме со тие судски процеси. Ама лошо е што се водат судски процеси за да дојдеме до решение. Ама вие имате власта, требаше да ги средите тие работи, ние две. Да. Добро, јас мислам дека за 2 години и 4 месеци е направено тоа што не е направено во 11 години. Дека прв пат се случуваат работи во оваа област. И затоа треба да викам, треба да се врати довербата во институциите. Јас знам дека СДСМ кој води од институцијата поголема доверба ќе има, ама сите заеднички треба да се бориме да дојдеме до тоа. Дека не може се да е негативно. Невозможно е да се вратам уште еднаш. За да го спречиме лошата нафта што некој ја носи ако ја носи. Ќе ги тргнеме сите котли на нафта. И ви кажувам, една градинка само штеди 11 килограми PM10 годишно. 20 помножете да видите колку ќе се заштеди. И 50 градинки да ги направите. Поти не е добро тоа. Добро е супер, ама умеѓувреме 100 отпади нови излегуваат, на диво се гори и никој на тоа не реагира. Како прв пат има кривични пријави, прв пат има фаќање. Да, ама зашто? Зашто граѓаните бара или од владата или од председателот водна ситуација. И поради тоа и претходно градот Скопје поднесе кривични пријави за горење на кабли. И знаете кај завршија? Инспекторот има кривична пријава. Значи полиција не доаѓаше со инспекторите на терен. Секоја тема која ќе ја кажеме ќе се пребациме на друга. За сите и други депонии и други отпади да побараме одговори од Самантара, мислам дека тоа беше идејата вечерва. За тоа се и присутни Цементара тука. Професоре, ева зборуваме, се крена паника навистина во јавноста околу тој увоз на текстил, оние бали кои што се отворија, кои што се слика. Како граѓаните да веруваат дека навистина тоа алтернативно гориво кој што го кажува Цементара, дека навистина не е опасно? Видете, прашањето на довербата сакав ја да го начнем, али ете веќе е во оптек. Тоа е многу тешко прашање. Ние во минатите периоди имавме лошо искуство, верувавме и на крај утврдивме дека тоа што сме верувале многу често не правеле што не правеле.
И сега веќе претеравме у друга насока, па сега веќе на никого ништо не веруваме. И ќе биде многу тешко да се доведе тоа во една средична состојба, да се верува колку што треба и каде што треба, а каде што не треба да не се верува. Околу алтернативните горива, состојбата економска во Македонија е таква што едно голем број активности фабрички се запрени или се намалени така натака, и ние практички немаме никакво систематско прибирање на отпад кој што би служел натаму за алтернативно гориво. Претпоставам дека тоа е причината зошто се решили луѓето да довезуваат од Италија. Да имаме ние тука прибирање, третман и така натака, ќе го користи него. Не знам, гуми нешто малку можеби се сопрели и се извезле, али сето тоа е у некоја фаза да зарадиш, а мора да се прави многу побрзо. Само вкусно, бидејќи ќе морам реклами. Ќе ми дозволите да го објаснам процесот во цементарите, во нашата и во сите други цементари, зошто е потребно да се е можно да се користат алтернативни горива. Затоа што станува збор за затворен процес, станува збор за процес во кој што температурата на гасовите е 2000 степени, а на материјалот е 1500 степени. На овие температури за помалку во милисекунди све што е органско, дали е текстил, дали е монофракција на отпад, дрво, луш пиодорис или било која друга монофракција, се комплетно соборува, значи до CO2 и вода по хемиска равенка, и пепелта, кој што кога би било инсинератор класичен, би се депонирала во услови кога се користи како за косогорување во цементара, влегува во финалниот производ. Научно докажано е дека тоа е процес кој што нема негативно влијание нити за финалниот производ, за цементот се мисли, нити пак за емисиите, и ние тоа го проверуваме. Спомнавте дека вршиме и дополнителни мерења согласно барањето од нашата дозвола. Ако секогаш, ако бара законодавецот 2 пати да мериме, ние мериме барем 4 пати во годината. А диоксини и фурани мерите, све мерите сите податоци, значи температурата ги добијат. Тие податоци се јавни, тие ги испраќаме во Министерството за животна средина. Секако можете таму да ги побарате или во цементарите да ги дадаме. Температурата што рековте, постојано е таа, нема осцилација. Мора да има стабилна температура за да добиеме добар клинкер. Основно правило во цементна индустрија е да се одржува константна температура. И друго, во цементарница Усје, алтернативното гориво влегува од главниот горилник, значи влегува кај што е најжешко. Нормално има температурен распон. Значи да, точно има период. И кај нас преку главниот горилник влегува, значи во местото каде што е температура на гасови 2000 степени и температура на материјалот 1500. Тука ќе морам да направам куса пауза за реклами, потоа се враќаме назад во студиото. Назад сме во студиото. Тема на вечерашната топ тема е аерозагадувањето. Пред да продолжиме со дебатата, имаме снимена уште една изјава од активистите од Екосвест. Да слушнеме таа изјава, па потоа ќе продолжиме со дебатата. Официјалната владина мониторинг станица во Лисиче не работи во моментов. Не можеме да зборуваме конкретно за аерозагадување или загадување кое доаѓа директно од Усија. Зашто мониторинг станицата го мери часовна состојба на квалитетот на воздухот. Значи, тоа што го имаме се бројките кои што ги добиваме од Усија, затоа што Усија има своја мониторинг станица која што се задолжени да ја има. Со тие бројки располага Министерството за животна средина. Верувам дека заради тоа што им е дозволено да работат, да продолжат да работат, дека ги задоволуваат стандардите според дозволата која им е дадена. И оно за кое што можеме со сигурност да зборуваме за Усија е за согорувањето на отпад во печките. Според нас, согорување на отпад значи би требало да биде последно во низата на управување со отпад или воопшто за согорување на отпад не треба да се зборува пред да започнеме да си го средиме нашиот отпад. Македонија создава 786 тони отпад годишно.
имаме доволно отпад. Ако зборуваме дека сакаме да набавиме инсинератор за да го гориме нашиот отпад, а исто така се спротивставивме на таа одлука, значи бидејќи би требало да биде последно, затоа што сега следи пакетот за циркуларна економија кој што ќе треба да го имплементираме од ЕУ, кој пак вели дека ние ќе мора да го намалиме количеството на отпад и ќе мора да научиме како да создаваме помалку и да го реупотребуваме оно што веќе го создаваме. Соварување на било каков отпад во услови кога имате високо аерозагадување веќе во земјата, значи не е добро. Логично е дека не е добро, ама не е добро и за регулативата затоа што ние сега ќе правиме ревизија на нашите национални придонеси кон климатски промени во 2020 и таму ќе напишеме дека ќе ги намалиме емисиите на стакленички гасови каде што спаѓа и CO2 јаглерод диоксид. Мислам се ова не е поврзано со аерозагадување, ама ако веќе ги намалуваме, ветуваме дека ќе ги намалиме, а цементарницата и цементната индустрија е исто така еден од големите придонесувачи кон CO2 како стакленички газ. Јас не знам како ќе го постигнеме ова ако ние не се обидеме да ја натераме индустријата да работи по некакви стандарди, односно да работи по повисоки стандарди. Макраска. Да. Цементарница Усие, невладините организации ги доживува како партнери. И ова е уште еден доказ, прилогот што го слушнавме сега, дека ние почесто сме на истата страна, ствари најчесто сме на истата страна. Например, дека нема директна поврзаност помеѓу работата на цементарница Усие и квалитетот на амбиентниот воздух, тоа е потврдено со паралелни мерења од страна на акредитирана лабораторија и нашите мерни инструменти. Значи имаме мерења летно време кога двете линии работат и квалитетот на амбиентниот воздух е помалку од 50 микрограми за метар кубен и во зимно време, во зимските месеци, кога ние работиме со 50% од капацитетот или воопшто не работиме заради ремонт и квалитетот на амбиентниот воздух е ваков како што е. Ли филтрите навечер, пошто тоа често може да се прочита како реакција од граѓаните? Јас сум го читала повеќе пати, тоа е неможно. Значи, граѓаните нека не се плашат, цементарница Усие не може да ги исклучи филтрите. Практично технолошкиот процес запира во моментот кога не работи филтерот. Гасовите се движат со помош на вентилатор, кој што е... Често гледаме слики кои што се во јавноста објавени, оџакот каде што има чат. Наутро, температурата на гасовите што излегуваат од оџак се околу 100 степени. Кога зависно од амбиенталниот притисок, атмосферски притисок и од температурата на воздухот, имаме перјаница која што е пареа, ние или не ја гледаме емисијата. Значи, да кажете не е чат и не загадува. Сакам да кажам дека тоа што го гледаме не е прав. Тоа што го гледаме не се емисии на сулфурни и на азотни оксиди. Не се толку се мали да не се видливи со око. Значи, ако секаде во Европа за ваков тип на процес дозволени се како пример 50 милиграми за нормален метар кубен прашина, во цементарница Усие тоа е 30 милиграми, така побара од нас. Годишните просечни се 15. Не може да ги видиме со голо око. И уште една поента само имаше добра само куса немаме време, да. Да, во однос на кој е начинот да ги намалиме емисиите на CO2. Единствено преку користење на мешани цементи, тоа е со додатоци во цементот и преку користење на алтернативни горива. Затоа што фосилните горива, ако ги гориме дополнително, а отпадот гние во депонија, кај што се генерира метан, метанот е 4 пати пореактивен по однос на стакленички гасови од CO2, така да ние имаме многу поголемо влијание отколку контролиран, преработен, целосно се согласувам со Невена, треба да има контрола, меѓутоа во цементарите тоа е безбедно контролиран процес. Невена? Сега колку е контролиран во цементарите, имам податок дека во 2017 година еден екоактивист од Словенија, значи доби Голдман награда токму затоа зашто ја затвори цементарата во Трбовле, исто која од
2015, значи од 2009 почнува да се огорува вакво алтернативно гориво. Значи кога можеше во една Словенија да се случи вакво нешто и да се затвори цементара, значи не е толку безбеден процесот. Од друга страна, кога збориме за довербата. Значи довербата, како што кажавте, не може тек така да дојде. Треба процес, треба време. Како поминува времето, нас све поеќе ни се губи довербата. Затоа зашто не е возможно државата токав период да не направи услови да имаме регулиран отпад. Имаме студија конкретно за Вардарскиот период од 2016 година. Имаме 2 депонии со нерегулиран статус, значи Визбегово, кое сега сметилиште не цементара сепак. Морам да кажам, значи Вардариште е отворен отпад. И тука се гори се и се што немаме никаква контрола. А државата, властите, централните и локалните, упорно не го носат тој детален урбанистички план и тука не се решава проблемот. И што е се зашто ние немаме доверба? Имаме државен инспекторат за животна средина кој треба да ги контролира овие работи. До сега тој инспекторат реагира од кога ќе реагира населението. Ние немаме извештај. Според нив све е окей. А ние имаме загаден воздух. Така е. Не е така. На ми наша интервенција јас бев во Кочани, државниот инспекторат беше во Петокот и ја затвори фабриката која што емитуваше чат и доби забрана да работат, дури не ги постави електростатските филтри. Тоа е фабрика во Кочани. Можемуше десетици примери да али 2 години не најдоа начин да акредитираат лаборатории. Сега што имаме случај? Имаме Тоа ви кажувам. Вие кажувате една тема кој ќе го добиете одговорот, се префрлувате на не ви е втора. сомнително дека некој ги кочи тие работи кај што ќе имаме регулиран управување со отпад, него се останува на нерегулирано за да можат вакви легални работи. Ова министерството Мене така ми изгледа работите. Одговорно тврдам и саќе кажам ќе кажам цементарата во Словенија да слушаме бидејќи што ја спомнавте цементарата во Словенија. Јас немам такви податоци воопшто, не знам за тој случај. Само едно знам дека сигурно ни во Словенија нити некаде во кај што е регулирано прашањето за заштита на животна средина не е затворена и не се поведени санкции против ниту една инсталација што работи согласно значи работеле точно тоа сакам да кажам. Ние работиме согласно сите законски прописи. Државата нема инспекторатот и уште еднаш да ви кажам, инспекторатот во цементарница доаѓа во просек еднаш месечно. Зимно време почесто. И се најавуваат обично. Знаете како, предпоследниот пат беше ненајавено. Последниот пат ги повикавме за да ги известиме кога транспортиравме отпад. Значи некогаш е ненајавено, некогаш е најавено. Меѓутоа многу често се кај нас. Не дека се жалам дека доаѓаат. Постојат 2 акредитирани лаборатории во државава кои вие ги изнајмувате некоја од нив за да ги прави тие мерења, така? Да. Истите тие лаборатории ги изнајмува и државниот инспекторат бидејќи толку години не најде начин да направи своја акредитирана Еве може за тоа да говориме градови. Ама зошто немате доверба ни кон нив? Кога ќе се кон нив? Како зошто? Заради охи, заради макохемија, заради ред други работи. Вие немате доверба кон никој. Тоа не е природно, не е човечки. Тие се приватни акредитирани лаборатории по стандарди. Имам доверба од луѓе кои работат, имаат резултати. Овде нема резултати. Дали знаете дека 101 барање Министерството за увоз на отпад одбило? А колку прифатиле? Ама дали може на едно прашање кој ќе одговориме да го расчистиме? Зошто? Сакам да кажам уште нешто. Во 2014, еве на пример, каков радиоактивен не е возможно да се увезе во земјава, има мерни станици, одма ќе се детектира која будала ќе дозволи да се увезе радиоактивен отпад. Сакам да кажам, еве ова што го користат. Во 2014 година викаат е увезен 245 тони опасен отпад во 2014. И викаат во 2018 од извештаите на Министерството увезли се количини 21.167 тони. Ама не го читаат во заградата, толку се неискрени каде што пишува во која количина нема опасен отпад. А имате издадено дозволи за опасен отпад? Ама нормално имаат акумулатори се увезуваат кои се обработуваат. Железото И тоа не е опасен отпад. Тоа е само опасен отпад. Ама тука вика у заградата дека нема опасен. Во 2018 година. Немало никаков Па нема, еве го извештај на кој се повикувате вие.
Вие го цитирате бројките, ама само ја кажувате бројката, не ја кажувате оваа. Ние наведовме дека нема Макстил си увезува железо, бидејќи тоа го обработува, 98,5% го извезува. Опасен отпад кој што Не, железото е на зелена листа. Железото е на зелена листа и тоа Ама пак може како да ја оди. проверуваме таа зелена листа на царина? Ама царина, да, се Да, сложувам. па како ја проверуваме? А царина, и тогаш да ја укинеме Ги царина и видам, не, Министерството за ама животна они- средина, па ние да имаме го изјава на распределиме низ директорот. цела држава и тоа да е прави Не, функцијата. директорот на царина кажува дека ги споредуваат бројчињата, значи ќе споредат бројчиња колку Па се пати доаѓа они од секој тоа. Германија, ама тоа е во сите европски земји така функционира. Постои таа Базелска конвенција, се фирмата што го извезува бара Ами акредитација. пак само уште нешто да кажам. Цело време се споредуваме со европските Па таму земји сакаме да одиме. и дека кај нас свето, окей, ние имаме вонредна ситуација овде, кај не сме далеку од воздух како што дишат европските. Кај Ама нас ние мора ќе да се има многу бориме. построги Јас ви контроли. гарантирам, Крај во сме од Полска и во емисијата, Чешка е нема повеќе помош. време. Знам дека е у Полска, меѓутоа кај другите Ова страни. зима Е помош. таргетирана И како последните 10. еден од загадувачите. Кое е решението и што тука да се направи, што може владата да направи? Вие долго време работите на следење на овие состојби. Еве ќе ви прочитам Само хусо, бидејќи имаме уште еден многу мој малку вовет време. од напис од пред 10 години. Ќе видите дека е многу наивен, колку су бил наивен, али тако су бил сега, веќе не сум поинаку. Екологијата се решава во институции и од експерти, а не на улица и од лаици. Наместо на митинзи или други јавни собери, да оставиме одлуката за работење или неработење на топилницата да ја донесат експертите во Министерството, а инспекторите за животна средина да си го заработат лебот со тоа што редовно ќе контролираат и објективно ќе утврдуваат состојбата во и околу фабриката, во градот Велес и во околијата. Многу едноставна формула која се практикува секаде во светот. Сега мислам дека може би се практикува секаде, ама дека за кај нас таа формула не може да сврши работа. Тоа е формулата за Не, само, недовербата само што да, имаме. Да. со популизам и со незнаење не се решаваат работите во животна средина. Само со интегративен пристап, координиран врз база на научни факти. Бакраска, ќе можеме ли да дојдеме надвор од работно време? Мислам дека имаат замерка невладините организации, дека во работно време ги организирате посетите. Секако, поканети сте било кое време кога вам ви одговара. Било кое време, дури и навечер. И навечер сме оделе во посета на фабриката. Работиме 24 часа на ден. Добре дојдени сте во време кое вам ви одговара. Сите и невладини организации, институции, новинари повелат. Ние би сакали со некој државен инспекторат еве да отидеме во контрола да видиме како тие ги работат со нивните инспекции, бидејќи мислам дека од сите тие недоверби што ги имаме према институциите, према инспекторатот е една од најголем државниот На инспекторат. Крадулике може ли тоа да се организира? Независни се не се. Тие се самостоен орган во рамки на Министерството, но јас како што ги превземав на акциите, гледате дека врз база на одлуката на владата, на премиерот, кој има координирани Неке, инспекцијски... може ли тоа да биде независно? Тоа е прашањето. И па, како Колку да... се тие независни? Тие се тоа е- независни. Не, колку се тие независни, тоа Ама тие се, претпоставува вашата... тоа е државен инспекторат за животна средина. Ако сакаме да си ја градиме државата, мора да ги градиме, да ја градиме довербата кон институциите. Не можеме е. да ги позајмиме некои други. Само да додадам нешто. Значи бев во државниот инспекторат за барање информации од јавен карактер. Добив одреден број на податоци, меѓутоа ми беше кажано дека некои извештаи не ги чуваат затоа зашто инспекторите не работат. И тие се пишани, нема електронски форми, него се пишани фотокопии. Значи институциите не се на тоа ниво, така да што да ви кажам. Да, тука ќе ја завршиме оваа дебата. Ви благодарам на сите за гостувањето во Топ тема. Вам ви благодарам за вниманието.